На матурска прослава без автомобил, без конзумирање алкохол, без користење наркотични средства, без нарушување на јавниот ред и мир. Сообраќајната статистика покажува дека во деновите кога се организираат матурски прослави, се зголемува бројот на сообраќајни незгоди. Голем дел од учесниците во сообраќајните несреќи се млади луѓе матуранти, кои најчесто завршуваат со тешки телесни повреди, а неретко и го губат својот живот. Одговорноста за девијантното однесување на дел од матурантите во сообраќајот е првенствено кај младите, но и кај нивните родители. Не дозволувајте им на своите деца да одат на матурска прослава со автомобил. Грешките во сообраќајот може да бидат фатални. Затоа, на матурска прослава без автомобил, без конзумирање алкохол, без користење наркотични средства, без нарушување на јавниот ред и мир.